Маската Феникс на Здружението Мулен Руж е избрана за најдобра на годинашниов Струмички карнавал. Облечени во шарени пердувести птици, тие го презентираа повторното раѓање преку играта. Вака одлучи седумчленото жири, оценувајќи ја идејата, креативноста, техничката изработка и кореографијата на сите маски, учесници на годинашново издание на главното карнавалско дефиле. Значи, жирето е составено од седум члена. Критериумите за оценување се прво и прво се гледа, прво и прво идејата, како, нели, идеја, второ доаѓа креацијата, која е најтешка работа, нели, не само во карнавалот, туку општо во секоја работа. Креацијата, значи, да бидеш креативен, да бидеш нешто уникатно и препознатлив по нешто. Потоа, начин на изработка, техничка, значи, технички, како е изработена маската. Друг критериум спаѓа, нели, и тоа што кажуваме, нели, кореографија и настап и презентација на самата маска пред јавноста. И возилот. Да, секако и возилот тука. Добро. Има. И возилот. Здружението Мулен Руж ја доби наградата и за најдобра маска Окото на бескрајната љубов во категоријата до 30 членови. Меѓу првонаградените се и Момички со кломпички на Здружението Звезден град во категоријата до 50 членови и маската Здивот на животот на Здружението Ефтимови во категоријата до 20 членови. Вкупниот награден фонд годинава изнесуваше околу 6000 евра.